Добре дојдовте во новата епизода на подкастот Грижлив родител. Денес зборуваме за една на вистина сложена и често скриена појава – парентификација. Конкретно, ќе зборуваме за тој момент кога децата, понекогаш стари само 9 години, ја преземаат улогата на брачни советници. И емоционални стабилизатори за своите родители. Точно. Тоа е процес во кој се случува едно целосно превртување на улогите. Детето ги презема одговорностите на возрастните и тоа често пати се случува на сметка на сопственото детство. Да. Ова најчесто го гледаме во домови каде што постои некаква дисфункција, особено во семејства погодени од алкохолизам, каде што непредвидливоста е единственото нешто што е предвидливо. Ајде да го отпакуваме ова малку. Ке истражиме како изгледа таа динамика, какви улоги преземаат децата за да преживеат и секако, кои се долгорочните последици што ги носат со себе во зрелошта. Апсолутно. Можеби најдобро е да почнеме со самата средина. Да. За да разбереме зошто едно дете би станало мал возрастен, мора прво да го разбереме светот во кој живее. А тој свет е, како што спомна, хаотичен. Доминираат хаос, недоследност, венетите ветувања се кршат, правилата се менуваат од ден на ден. Токму така. Гледајте, во функционалните домови улогите се јасни. Родителите се родители, децата се деца. Нели? Да, се знае кој што прави. Од децата не се очекува да го водат домаќинството или да бидат емоционална поддршка на возрастните. Во дисфункционалните семејства се случува токму спротивното. Децата се принудени, буквално принудени, да ги напуштат сопствените развојни потреби за да се прилагодат на непредвидливите потреби на родителот. Има еден многу моќен пример што ми остана во сеќавање. 8-годишно девојче ја теши својата помала сестра додека родителите се караат во другата соба. И вели: "Вонете, тато нема да ја повреди маба. Ке се смират." Тоа е толку... Во тој момент таа го потиснува сопствениот терор за да биде родител на својата сестра. Тој пример совршено ја илустрира суштината. Таа не само што ја теши сестра си, туку и самата себе си се обидува да се убеди дека работите ќе бидат во ред. И тука станува навистина интересно, бидејќи парентификацијата има две главни форми. Да, ова е важна дистинкција. Првата е, како да кажам, поочигледна. Се вика инструментална парентификација. Ова вклучува преземање физички задачи. Што значи тоа во пракса? Детето доаѓа од училиште, ја чисти куќата, подготвува вечера за помалите браќа и сестри, ги става во кревет. Практично станува домакин или домакинка на семејството. Точно. Но втората форма, емоционалната парентификација, е многу посуптилна, а можеби и поштетна. И потешка за забележување, предпоставувам. Многу. Ова се случува кога детето станува доверлив пријател, емоционална поддршка или медијатор за родителот. Децата стануваат тампон во брачните конфликти, заштитници на еден од родителите, па дури и интелектуални партнери. Тие ја носат одговорноста да ги решаваат проблемите во домот и чувствуваат силна вина кога не успеваат, иако тоа никогаш не ни била нивна задача. Токму тоа чувство на вина е централно. Да бев подобар, можеби немаше да се караат. Тоа е невозможна позиција за едно дете. И за да се справат со овој хаос, децата несвесно преземаат специфични улоги за преживување. Ова е можеби најфасцинантниот дел. Да, и тие улоги стануваат многу ригидни. Например, ја имаме улогата на херојот или одговорниот. Обично најстарото дете, нели? Најчесто, да. Тоа е премногу одговорно, премногу зрело. Се труди да биде совршено, да добива добри оценки, за да му покаже на светот дека семејството е стабилно, дека се е во ред. Потоа го имаме помирувачот. Ова е детето кое, како што рековме, станува брачен советник на 5-годишна возраст. Да, тоа е исклучително чувствително на тугите чувства. Секогаш се обидува да ја намали тензијата. Постојано се извинува. Дури и за тоа што се извинува. Фасцинантно е што овие деца однадвор изгледаат добро прилагодени, но има и други улоги. Да, како на пример изгубеното дете. Тоа се прилагодува со тоа што станува невидливо. Се повлекува во својот свет на книги или фантазии за да не биде проблем. Неговата мантра е: ако не ме гледаат, не можат да ме повреват. Точно. Потоа го имаме жртвеното јагне.
Тоа го презема фокусот од семејниот проблем со тоа што самото станува проблем. Значи бега од часови, користи субстанции, има лоши оценки. Да, за да го одвлече вниманието од вистинскиот проблем, дисфункцијата на родителите. И на крај маскотата, малиот клон. Да, тој користи хумор и шарм за да го одвлече вниманието и да ја дифузира напнатоста. И овие улоги, кои им помогнале да преживеат како деца, Остануваат фиксирани во нивните личности. и во зрелоста. И тоа не води до следното прашање. Што се случува со овие мали возрастни кога ќе пораснат? Тока доаѓаме до последиците. Прво, тие тагуваат за изгубеното детство. Има еден цитат кој вели: кога детето е фрлено во светот на возрастните, тоа никогаш не учи како да се релаксира и да ужива во животот. И тоа се пренесува во нивните односи. Развиваат козависност, прекомерно се подпираат на другите за собствената вредност. Тешко поставуваат граници, Имаат постојана потреба да им угодуваат на другите, се појавуваат и анксиозност, ниска самодоверба, проблеми со довербата, страф од напуштање. Како да веруваш некому кога луѓето што требале да те штитат, всушност те оптовариле? Во суштина, тие го носат во себе она што се нарекува рането внатрешно дете. Тоа е оној дел од нив кој се уште ги носи непреработените чувства од детството. Стравот, тагата, гневот. Од надвор може да изгледаат самоуверени и контролирани. Апсолутно. Може да се многу успешни, но внатре се чувствуваат како дете кое се обидува да функционира во светот на возрастните. Што значи сето ова? Дали постои излез? Да, постои. И тој лежи во концептот на повторно родителствување. Reparenting. Што не значи обвинување на родителите, предпоставувам. Точно. Не се работи за обвинување, туку за преземање одговорност за собственото исцелување. Значи, возрастниот свесно му ја дава на своето внатрешно дете вредноста, љубовта и заштитата што му недостасувале. Токму така. Има 4 столба на овој процес. Првиот е безбедност и сигурност. Создавање безбедна средина. Можеби други отстранување од токсични врски. Да, вториот е емоционална регулација. Да се научи да се идентификуваат и валидираат собствените емоции, без осуда. Нешто што никогаш не им било дозволено. Никогаш. Третиот е дисциплина и рутина. За дете од хаос, предвидливоста е лек. Воспоставување конзистентни рутини за грижа за себе. Тоа дава стабилност. И четвртиот, можеби најтешкиот, е радост и игра. Повторно поврзување со оној разигран аспект на себе си, кој често бил потиснат. Да се најде радост во нешто што не е продуктивно? Точно. Целта е внатрешниот диалог да биде воден од родител полно со љубов, а не од интернализираниот критички родител кој го повторува срамот и вината од детството. Значи, парентификацијата е длабока рана од детството, каде што децата се принудени да станат старатели наместо да бидат згрижени. Тие станаваат мали советници, мировници и херои, но по цена на собственото битие. Да, но клучната порака е дека заздравувањето е возможно. Преку препознавање на овие образци и свесно негување на собственото внатрешно дете, можно е да се прекине циклусот, да се изградат поздрави односи. Пред се, односот со самиот себе. Пред се. И додека ја завршуваме оваа дискусија, да оставиме една мисла за размислување. Со оглед на тоа што овие улоги за преживување се развиват како начин да се воспостави контрола во хаотичен свет. Што се случува кога животот ќе стане мирен и стабилен? Тоа е одлично прашање. Како некој што е навикнат на постојана криза реагира на мирот? И какви нови предизвици носи самата стабилност?